Со отворање на канцеларија за врски и други мерки што локалните и централната власт ќе ги превземаат, ќе се привлекуваат иселениците кои имаат бизниси во странски земји со цел да инвестираат и во Македонија. На конференцијата се елаборираше и за други активности кои ќе бидат корисни за оваа цел. Би се овозможило да бизнисите од диаспората имаат повеќе информации и секако повеќе интерес да инвестираат овде. Као општината Тетово и целиот Полошки регион, еден регион кој е многу поврзан со диаспората и каде што има многу успешни истории во однос на враќање и инвестирање тука. Според владините министри, економските политики треба да се привлечни за иселениците. Дека Македонија има потпишано договори за слободна трговија со сите земји во Европа и секоја компанија која што ќе инвестира ќе може да ги пласира на еден пазар од 650 милиони. Најбитната работа е што Република Македонија го има најдобриот даночен пакет. Статистиката покажува дека во 2012 година приватните трансфери од иселениците изнесувале околу милијарда и 600 милиони евра.